Македонија се уште не ги спровела уставните измени на кои се обврзала дека ќе ги спроведе, а подготвеността на земјава за пристапување во Европската унија оваа година е оценето со генерална оцена помеѓу одредено подготвена и умерено подготвена. Ова е дел од заклучокот на Македонија во најновата стратегија на Европската комисија за процесот на проширување и извештајот за напредокот на земјава во процесот на евроинтеграција, при што од неа се очекува да проложи да испорачува во делот на реформите, особено судството и борбата против корупцијата и организираниот криминал. Европската комисија очекува забрзано и одлучно да го следи скрининг извештајот за кластерот основи, вклучително и патоказите во согласност со преговарачката рамка, со цел да се отвори првиот кластер најбрзо што е можно, кога потребните услови за тоа ќе бидат исполнети. Потребно е понатамошно интензивирање на темпото на реформите. Северна Македонија треба да преземе необходни чекори за да напредува во пристапниот преговарачки процес и ефективно да ги имплементира необходните реформи, пред се во делот на владење на правото, правдата и борбата против корупцијата и организираниот криминал. Во извештајот пак за напредокот, комисијата констатира дека нема напредок во борбата против корупцијата, а ограничен напредок е постигнат во јакнење на независноста на судството, јакнење на легислативата за заштита на фундаменталните права и реформата на јавната администрација. Северна Македонија е помеѓу одредено ниво на подготвеност и умерено ниво на подготвеност и не направила напредок во спречувањето и борбата против корупцијата. Корупцијата останува распространета во многу области и е прашање кое предизвикува сериозна загриженост. Комисијата притоа констатира дека препораките кои ги дала на земјава во областа на борбата против корупцијата, бидејќи не биле целосно исполнети, важат и за оваа година, како што е носење на нов кривичен законник согласно европските меѓународни стандарди, спроведување на националната стратегија за борба против корупцијата, како јакнење на институциите како Народниот правобранител и антикорупцијската комисија, и во судството, каде пак е забележан ограничен напредок во делот на јакнењето на неговата независност, важат препораките од лани, особено носењето на законот за граѓанска постапка согласно европските стандарди, имплементација на новата стратегија за судските реформи, како јакнење на судскиот совет преку законски измени и согласно препораките од оценската мисија на Европската унија за судскиот совет. И акмисот останува во препораките на комисијата за судството за оваа година, меѓу другото, да биде целосно функционален. И во делот на борбата против организираниот криминал за земја во остануваат препораките од Европската комисија дадени лани. Подобрување на следењето на истрагите, гонењето и обвиненија за организиран криминал, финансискиот криминал и случаите на перење на пари со фокус на враќање и конфискација на средства од кривични дела. Во економските области земјава има подобар скор, како на пример добро ниво на подготвено за развој на функционална пазарна економија, умерено подготвена во делот на јавните набавки и финансиската контрола, каде во изминатата година земјава постигнала ограничен прогрес. Во делот на слободно движење на стоки земјава, иако е умерено подготвена, се уште не успела целосно да го согласи законодавството со европското и поради што се констатира дека во таа област не е постигнат напредок. Земјава е умерено подготвена и во делот на слободното движење на капитал. Македонија има добро ниво на подготвена во делот на надворешните односи, како и во надворешната безбедносната и одбранбената политика со Европската унија. Во делот на добрососедските односи на земјава, Европската комисија во делот на Бугарија констатира дека изминатите месеци односите меѓу двете земји се нарушени поради изјави на политичари, поради што е потребно промовирање на атмосфера на диалог и взаемно почитување. Мерливи резултати, имплементација во добра волја на билатералните договори, како договорот за добрососедство и пријателски односи и неговиот протокол, остануваат важни. И во односите со Грција се нотира дека е важно постигнување на мирливи резултати и имплементација на билатералните договори, вклучително и преспанскиот договор со констатација дека релациите меѓу двете земји во изминатиот период се интензивирале, пред се во областите од заемен интерес.